Штом кривични од судија добија собраниската одлука за одземање на имунитетот на шестмина пратеници, ќе биде одлучено кога тие одново ќе се најдат на распит пред судот и дали ќе им биде изречена мерка притвор како на другите од 36 члената група, гонета за насилствата во парламентот на 27 април. За сега неофицијално се знае само дека одлуката за одземање од имунитет подпишана од спикерот Ала Џафери се уште не е пристигната таму. Доцна синоќа судот прифати уште две жалби од обвинителството, по уште две лица од домашен притвор се префрлени во истражниот затвор Шутка. Станува збор за актерот Владо Јовановски и режисерот Борис Дамовски, дел од водството на протестите за заедничка Македонија, кои заедно со своите приврзаници влегува во собраниската зграда за време на насилството. Кривичниот совет при Основниот суд Скопје-1 Скопје, постапувајќи по жалба на Основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција, донесе решение со кое ги уважи жалбите на обвинителството и решенијата на судија на претходна постапка, ги преиначи на начин што е уважен предлогот на обвинителството за определување мерка притвор и на осомничените БД и ВЈ, и он предели мерка притвор во трајање од 30 дена. Непосредно по одлуката на Јовановски да замине во Шутка, дел од неговите колеги во Македонскиот народен театар решија да го подржат, откажувајќи ја веќе продадената представа Ничија земја. Оливер Митковски, еден од актерите, исто така преку социјалните мрежи објасни дека одлуката била емотивна и дека актерите не бараат амнистија за сторените дела, туку институциите да ја преиспитаат одлуката за притвор. Следуваа лавина реакции, меѓу другото и такви како на адвокатот Александар Тортевски, кој на Твитер повика на бојкот на актерите кои подржуваат учесници во државен удар. Директорот на МНТ објасни дека актерите ја отфрлиле неговата наредба представата да се одигра, зашто ќе следат казни бидејќи полна сала публика била вратена дома. Мислам, во ред е да се солидаризираш со некои актери така натаму. Но нека се солидаризираат денеска па да излезеа надвор да направеа нешто, а не да вратат 600 луѓе публика. Тоа е неопростиво што го направија вчера. Полицијата се уште трага по 6 лица кои се недостапни за насилствата од 27 април, откако обвинителството за организиран криминал и корупција отвори официјална истрага. Сите 36 ги сумничи за терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста. Помеѓу нив се и претениците од ВМРО-ДПМНЕ, на кои законодавниот дом вчера им го одзеде имунитетот: Крсто Муковски, Сашо Василевски, Јохан Тарчуловски, Љубен Арнаудов, Љупшо Димовски и Жаклина Пешевска.